Кога барателот бара пристап до информација со увид, во тој случај имателот е должен да го извести барателот за времето и часот на вршењето на увид и да обезбеди соодветна просторија за увидот. При увидот барателот треба да има доволно време да се запознае со содржината на бараната информација. За увидот се составува записник кој го потпишуваат присутните, тоест тоа е службеното лице и барателот на информацијата. На увидот не може да се фотографираат документи. Но, ако како резултат на добиената информација, односно од извршениот увид, произлезе барање за дополнителна информација поврзана со документите кои ги поседува имателот на информацијата, барателот поднесува ново барање, при што имателот на информација е должен да му овозможи запознавање со информацијата што ја навел во барањето, најдоцна во рок од 10 дена по приемот на повторното барање кај имателот на информацијата.